Иначе сега во Македонија, во Северна Македонија, многу е во мода Фондот за иновации. Многу е во мода. Значи, тоа знаете што, имате фирма, измислите пример стап за слепи, али стапов содржи во себе аларм за семафори, мобилен GPS, интернет и 300 други чуда. И сега, фондов ви дава пари за да го доразвиете производов и да го пласирате на пазарот. Така иде тоа во нормалниот свет. Али вака е кај нас. Фирма добила 145.000 евра затоа што измислила печатница. А? Чекај, бе, чекај, чекај, нели печатницата ја измисли оној Шваба на Гутенберг пред 500 години? Да, господине, ја измисли, ама ние па ја измисливме. Зошто, бе? Знаете, господине, таа печатница е застарен модел, не може да печати вести од типот „Коњ пцојсал од топлотен удар“ или „53-годишник силувал поп“. А, викам, сеа контам. Значи, вашава иновација може да печати и најглупа вест. А, викам, сеа знам зашо ви фукнале толку пари. Втор случај, друга фирма добива 45.000 евра зашто измислила тавче за гравче. Пази, само тавче измислила. Да измислеле и гравче, уште 50.000 ќе им фукнеле. А тоа што ние 500 години јадеме гравче во тавче, кој не е, бе, така? Ама, господине, немојте така, па. Ова тавче, знаете, има цветчиња со еколошки бои. Ало, преваранти, па и ние сме јаделе у тавчиња со цветчиња у разни бои. Да, господине, знаете, овие бои не се отровни. Па и порано сме јаделе у тавчиња со неотровни бои. Па да беа отровни, уопште немаше да креваме Илинденско востание. Само ќе им сваревме на Турците у тоа тавчето со отровни бои, сите ќе испоцркаа. А, знаете, господине, не разбирате, ама ова се кинески бои, врвни. А, врвни, али кинески. Е, тек сеа викам, кој ќе јадеме, ќе халуцинираме. Не цветои, змаеви има да ни летаат пред очи. Второ, нешто што е сеа највише пари што се доделуваат, субвенции за секс. Ова, хомосексуалциве, меѓу народот познати као педери, лапнаа многу пари од таа субвенција. Затоа што им откажал главниот спонзор Брилијант. И више ништо не им идело као подмачкано. И се жалеле као овие на влада, овие дека се многу слаби кон хомосексуалциве. Одма паника кренале. Дај, одма, дај да се фукнат 200.000 евра, да се купат лубриканти. Не смее да чкрипи. Мора да шлапка и да лизга као локум. Баш кај тие добри лубрикантите против хемороиди, немаш тегоби никакви. Па така си иде, бе, луѓе у Европа, не да се мачкаат уште ко пеливани со зејтин. Али да ви кажам, у Македонија не се сите педери. Не, има и мужи. Едно 10%. Иначе, она што е најново, сеа баш ова ќе го изгласаат, готово е, субвенција за сунет. Идеш, ти го сецнат патлакот и оп, државата ти дава пари. Само, прво мора да идеш тамо да пополниш некои формулари, да се најдат у работа овие што се нови 28.000 примени у администрација. Значи, идеш на шалтер и ова ти вика: „Добар ден, господине, повелете.“ „Добар ден. Јас сум дошол да земам субвенција за синот.“ „Добро, господине, како се вика синот?“ „Муса.“ „Муса. А презиме?“ „Муса Курати.“ „А ме заебавате.“ „Јок бе море, јас сум Агим Курати.“ „Аха, а вие мора да сте од Куратица.“ „Јок бе море, од Карпош 4. Девети спрат, кај Сити Мол, две тераси, панорама.“ „Аха, добро, господине, а колку има малиот?“ „26.“ „Шо бе 26?“ „26 сантиметри. Или по нашки кажано, две и пол педи.“ „Аха, на вашиот мал му е 20, на малиот ваш му е 26 сантиметри, па колку години има?“ „180.“ „Што бе 180?“ „180 месеци бе, ме заебаваш.“ „Јок бе море, ваков да му се прави ако те лажам.“ Значи, вие, вашиот мал има 15 години и вие дури сега му правите сунет. „Па нормално бе, кад не дава да му га пипам.“ „А шо вие чекавте да направи 15 години, па сега ќе му го пипате?“ „Па ја не, госпожа, он сам сака да га сече, да лапа субвенција сам. Вика: „Баба, баба, ја доле имам вишак, а овој државата дава пари. Шо го ебам, че го сечам.“ Следечи месец искача нов iPhone, тија парите од сунетот купим iPhone, жбрц у џеп. Тоа е тоа, новите генерации, патлакот за iPhone. Али, што се однесува до големината на патлакот, ние, мужите, сме страшно суетни. Знаете до каде оди таа суета? Седиш пред сендвичара надвор. Луѓе пуно. Си го чекаш тостот што си го нарачал. И кога ја слушаш онаа вработената од внатре како се дере ко ненормална: „Кој имаше мал?“ И како бе да станеш сеа? Или ти ѕвони мобилен, ти се јавува непознат женски глас. „Кај си бе, Курто?“ А ти мора да ѝ кажеш: „Извинете, али имате грешка.“ Е, затоа ние мужите пред секс многу потешко се опуштаме од жените. А жените вие супер, сите сте исти доле, горе-доле, нели? Немате проблем. Одма, онака, за 2 минути ќе се возбудите и одма имаш: „Го сакам во мене, дај ми го, дај ми го цел.“ Кај мори да ти го дам цел, мене у моментов ни четвртинка не ми е, ти го бараш цел. И како мислиш тоа, дај ми го цел, па не сме ние муживе на дугме. Ние мужите имаме прашања што не мачат пред секој секс. На пример, дали ми е доволно голем за неа? Па шо ако се работела со поголем од мојов, сигурно ќе ми глуми оргазам. Па оваа гарант имала поише од 100 мужи, на мене ли ќе се сеќава? Сѐ е до сеќавањето, а ние мужите сакаме да се сеќаваат подобро на нас кога онадиме. И затоа не може од него по ребра, дај ми го, па дај ми го. Ме плашиш. Одма идам у минус. Мора малку да ме опуштиш. Мора малку да го бабуеш. Да му збориш ко на цвеќе, за да порасне поголем. Да го пофалиш. У, каков бабачко си бил ти доле. Па ја у мојов живот покрупен од твојов неам видено. Види, види, види колку ти е дебел џо анаконда. Така треба со мужите. Малце да ги опуштите од оние вечни прашања што ги мачат. Али, кога ги фалите, немојте ни под разно да им кажете „убав ти е“. Боже, таман ти е. Таман ти е. Па ако му кажете таман ти е, ќе му падне ко Берлин 45-та и ќе се џитне од тераса. Муж кој ќе чуе од жена таман ти е, одма паѓа у длабок очај. И одма ќе собере два и два. И знае дека со 4 сантиметри не само што не е конкурентен, туку со тој кур не е ни солвентен. Затоа, вие жените морате тактички да пристапите на мужите пред секој сношај. Особено ако имаат развиен бизнис добар или ако имаат два докторати, ко овој Рашковски. Они не можат одма. Пази, тоа се мужи што сакаат многу вака да се џилитаат, да се фалат пред народ, какви ебачи се, како евеле, шо евеле, како пиштеле од нив жените ко црв у дрво. Многу сакаат да се фалат. Али, таков муж, кога ќе дое сам у соба, со некоја згодна и карактерно силна жена, одма му паѓа тоа шеќерот. Ни Виагра, ни златни метак, ни афричка шљива, ништо не помага. Одма почиња да филозофира ѓоа Ниче и Кант. Одма ќе почне да смислува некои оправдувања. Е, види, бе, маче, ја ќе ми се дигнеше се, али пази, и три дена сме запиени со другарите, века, за тоа не можам. Или, е, слушај, абе, ова не сум ја, мислам, ова сега што се деси. Тоа не сум ја, али, ја, вика, неделава стресна ми беше многу, знаеш, имам бизнис со 50 вработени, па ја ако не трчам да им обезбедам плата, па нема кој. И сето тоа ми го спуштали бидото, ме убива у појам. Или, е, слушај, цуцо, цуцо, ова сега што ми се спушти, нема везе, можеш слободно да прошеташ низ град, секој што ќе го прашаш ќе ти каже каков дупач сум. Али пази, жена ми ја немав пипнато едно 6 месеци, па морав овие два-три дена да ги подмирам тие брачни обавези. Иначе, да не требаше да ја пердашам неа, ќе те искинев сеа ко свиња кеса. Па уште ако таа што ќе ја голтне тоа афричката шљива, ако му застане у грло, абе одма вратот се укочуе. Абе, ко дршка од метла да голтнал, вака кој ќе влезе дома жена му, шо ти е, бе? Ништо, маче, на промаја дупе. Ој, компири лупев на промаја, не ме виде преска компирите кога ги лупев. Затоа, жени, нема секс тука со такви. Решение, одма да си фатите некој копиљ. Овие на копиљаци во 20 години на промаја им се дига. Има некој тука што има од 20 до 30 години? А? Има, има. Колку имаш? Колку? 26 има дечко. Пази сега. Пази сега експеримент. Види експеримент. Отварам врата. Мала промаја, броиш до три. Еден, два, три. Ај пипни го, девојко, да видиш доле сега. Жити све, пипни го. Ја ќе те пипнам, ама заради самочувствие некако. Така е? Одма промаја те удира, уп, не, не, нема, не се замараш. Е, али, жени, ако сакате на вистина да не се мачите, а да имате онака сериозен маж до себе, зрел маж, постои за вас само едно решение. Ќе си најдете шофер. Камионџија, таксист, шо да е, шофер да е, или на француски, le chauffeur.